Постојат реални шанси нашите прволигашки клубови по точно два месеци пауза викендов да се вратат на терен, односно да им се вратат на тренинзите. Еве ги надеждите за тоа. Утре владата на Република Македонија ќе одржи седница на која според најавите Министерството за здравство и кризниот штаб ќе предложат олабавување на мерките поврзани со кризата со COVID-19. Ако тоа се случи, тоа јасно е дека автоматски нашите клубови се разбира под специјална заштита ќе може да почнат со тренинзите. Најпрво како и во сите останати земји каде што клубовите тренираат, ќе мора да се тренира во групи, односно по двајца или четворица. Најважно од се е тоа што конечно играчите и тренерите ќе можат да излезат од дома и да тренираат во своите тренинг кампови. Секако дека ова не значи првенството ќе продолжи или рестартира. Затоа ќе мора конечен став да кажат надлежните власти, а потоа секако фудбалската федерација на Македонија заедно со клубовите да одлучат што и како со шампионатот 2019-2020, па дури потоа ќе се одлучува, а тоа ќе биде најверојатно во текот на наредната недела и со тој предлог било каков ФФМ ќе запознае и информира УЕФА.